Има ли надеж за неподвижниот Зоран Петров од Виница? Фанови на телевизија Стар од Италија нудат помош за Зоран преку интернет. На Facebook страницата на телевизијата со порака се огласи Тања од Италија која напиша: Од што е болен? Кажете ја причината. Ние сме многу македонци во Италија, може да се излечи. Дајте апел за помош, јас прва ќе помогнам. Ова е само една од реакциите по прилогот на телевизија Стар за Зоран кој поради болест не е способен сам да се движи. Неговата диагноза не е точно утврдена, па тој не прима ниту соодветна терапија. Тој самиот не е способен да побара специјалистичка помош, а родителите не се моќни сами да се снајдат по здравствените и бирократски лавиринти. Токму оваа лична и семејна немоќ од Зоран направи заточеник во сопствениот дом, па тој 3 години нема излезено надвор на свеж воздух. Единствена надеж да излезе надвор му импровизираниот лифт, направен за негова соседка од први кат, кој треба да се продолжи до 5 за и тој да види бел ден. На неа направи што се направи испрати, она спаѓа. Спаѓа на доктор Роде, шета си со количката, шета, а јас што сум на 5 спрат немам лифт. Не само ми треба лифт да спаѓам до доле. А постано има ли начин нешто што може да се направи за да можете да се движите низ него, некои инсталации или до зидот треба да се направи шипки да почнам сам да се фаќам, да одам полека во купателото, на терасата, да се вежбам. И може ке продам. Телевизија Стара за случајот на Зоран се обрати до Министерството за труд и социјална политика, но оттаму го добивме само следново соопштение. Согласно информациите кои ги добивме од Центарот за социјална работа, лицето Зоран Петров е корисник на правото мобилност и правото на паричен надоместок за помош и нега од друго лице. Исто така ја користи услугата дневен оброк во Народната кујна. Неговиот татко Тодор Петров бил корисник на социјална парична помош до моментот кога неговата сопруга го остварила правото на пензија. Податоците кои ги споделуваме со вас покажуваат дека ова семејство ги остварува правата кои се во законска надлежност на Министерството за труд и социјална политика. Стои во соопштенијето од Министерството. Од друга страна, градоначалникот на општина Виница Ивица Димитров најави дека во најбрз можен рок ќе го посети семејството Петрови и ќе ги разгледа сите можности за помош и поддршка.